Друго е во постапка каде што 500 луѓе дигаат рака, друго е во постапка каде што 50.000 луѓе одлучуваат на нека начин. Така што сепак кога зборуваме за некаков легитимитет, тој постои. И затоа велам, ајде да дадеме шанса, затоа што во моментот имаме, повторно кажам, премногу време губиме за тоа кој ќе биде министер, како рековте ви, единство и така. Во ред е тоа, заврши таа приказна. Имаме мандат, да. Имаме конкретни предизвици, да. Ајде да видиме. Господин Деспотовски, дали можеме да испорачаме на тоа или не? Стратешка инвестиција во Република Македонија. Ако сакате да зборуваме на таа тема, може да зборуваме многу. Не, сакам да ви кажам реални факти, јас не сум економист. Ама преспанскиот договор што донесе? Чекайте, мал, што е донесе на Македонија преспанскиот договор? Еве сакам. Немојте НАТО да го спомнувате, тоа е јасно. Не, не ви спомнам. НАТО мислам дека е само еве сакам ви кажам веднаш ако ми дозволите. Што се случува со Бугарија? Имаме што затвориле јас 50%, имаме 50% раст на просечната плата во државата. Врз основа на кои критериуми? 50%. Растечка инфлација. Инфлацијата не пораснала 50% за две години. Па добро, економист сум, знам. Одиме на там. Јас не сум, ама знам. Пред две недели имавме подпишување на првата француска странска инвестиција во државата 270 милиони евра. Пред два месеци имавме подпишување на најголемата странска инвестиција воопшто во државата 500 милиони евра. Значи само во оваа година дополнително во зоните имаме веќе 250 милиони евра годинава, значи само за 12 месеци имаме 1 милиард. Ја ги чекам податоците да заврши, годината, да објавиме кога е растот на платите во рамки на зони. Нешто што е целосно запоставено, а било, да речеме, перјаница на политиките на резултатите на ВМРО-ДПМНЕ од 2017 година. Че во делот на економијата има резултат. И можеме, со задоволство, може да зборуваме уште 2 часа на оваа тема, ако сега. Нема никаков проблем. Меѓутоа, работите се случува. Јас се согласувам. Далеко од тоа дека ние сме стигнале до целта. Имаме уште многу за да стигнеме до целта. Далеко сме од целта, тоа е се проблемот. Согласувам. Меѓутоа, имаме сега моментот предизвици. Имаме енергетска криза, имаме нели, ред други работи што мора проблемот и прашањето со Бугарија, верувам дека ќе го дискутираме. Да, предпоставам, затоа не зборам сега. Затоа велам, имаме конкретен предизвик, пандемијата беше конкретен предизвик. И што покажа? Што видовме? Венко Филипче му аплодиравме и излезе најлошиот министер за здравство. Знаете зошто? Добро, тој е првиот се ВМРОвски советник, така што јас секогаш сум го третирала како експерт, никогаш како социјалдемократ, проверете. Но ете тоа се исто така добри работи што ги земавте од ВМРО ДПМНЕ. Не е важно. Но имаше еден друг момент. Не, не сакам да се шегувам малку на негова сметка. Знаете зошто? Мене ми е прво другар 25 години. Меѓутоа дека испорач во моментот кога на државата и беше најтешко, а тоа беше минатата година. Да не се лажам. Знаете што испорача? Знаете како? Популизам гол. Не е така. Популизам не е гол. Не е многу така. Добро Венко Филипче знае сега зашто го зборувам тоа. Има аплодиравме на сите држави, има аплодиравме на сите држави во соседството како се справуваат со пандемијата. Минатата година. Значи не се ситам на никого, не правам компарации никакви. Само една работа ќе ви кажам. Луѓе ни умираат пред клинички центар, значи, господине Деспотовски. Еден живот е премногу, се согласувам. Еден живот загубен што премногу. Што напред Венко? Го фати Ден Дончев, се фатија парите од фондот за здравство. За пандемијата. Е, па етеа пандемијата. Нашето здравство е руинирано заради тоа што е разграбен фондот за здравство.